Оваа година коледарите дојдоа во месноста Забел. Кажете ми нешто повеќе за оваа традиција и ова се однесува. Како што знаете, коледарите ја одржуваат традицијата веќе 15 години. Оваа година ја одбравме манастирскиот комплекс Забел, бидејќи имаше прав зимски амбиент што личи и предвестување дека годината сиве, доаѓа некоја нова година доаѓа, значи тоа е знак од весниците на празнувањето и чествувањето на коледарите и тоа најавувањето Христово раѓање, коледарите, уствари тоа е нивната задача да го најават Христовото раѓање. Дали има некои новини во ова здружение од оваа година? Па конкретно сега, за оваа година, ние не предвидуваме нешто ново, него се држиме пак на традицијата, значи активностите така ќе продолжат на 6-ти чествување, значи ќе се направи традиционално кршење на Бадниковата погача во црквата Свети Никола околу 11 часот и ќе ги поделиме Бадниковите гранчиња на градскиот плоштад, каде што ќе биде така, баш да се направи една празнична атмосфера, да се знае дека доаѓа Христовото раѓање. Колку членови брои ова здружение? Секоја година здружението на граѓани коледари се зголемува, значи со членството. Сега не можеме точно да кажеме сигурно, ама мислам дека меѓу 5000 и 6000 членови ова здружение. Хвала.